Okay. Сега, бидејќи вие сте трет семестар, имате информација што се случува со... Како беше? Не беше вака. Имате информација што се случува со темиве кои што ги поминуваме во антропомоторика особено. Фитнес и бодибилдинг би требало да ви биде едно надоградување и за таа цел... Јас немам многу долго да објаснувам, туку само ќе ви дадам насока што треба да направите. Генерално, фитнес, знаете што значи зборчето, бодибилдинг, знаете што значи зборчето, има Федерација на бодибилдинг и фитнес на Македонија, има Интернационална Федерација на фитнес и бодибилдинг, или во цел свет која што се занимава со спортот фитнес и посебно спорт бодибилдинг. И сега тамо, ако отворите, например, па можете да добиете информации за какви видови на ивенти имаат, мислам дека тука беше или надпреварувања, и кои се под теми ги имаат во овој надпреварувачки одел. Имам доста интересни фаци, може да приметите, кои се работи за бодибилдинг, ама тука е и фитнесот, па имаат, малко имаат сменето изгледа. Супер, еве ги дисциплините. Сите дисциплини кои што нели офаќаат бодибилдинг, но има и фитнес дисциплина. Мислам дека беа преку едно 12-тина и се менуваат генерално од година во година, но оставам за овој дел нели надпреварувачкиот, ако некој го интересира да се повеќе да навлезе. Но има и рекреативен дел кој што не мора да биде нели на овој начин представен, како што ги гледавме луѓето со што имаат огромна мускулатура. Што тренинг треба да се даде за да направите растење на мускулите? Оп. Антропомоторика кој положи. Каков тренинг? За издржливост? За брзина? Хипертрофија. Хипертрофија. Иван, сакаш да кажа нешто? Не те слушам, Иван. На мјут си. На мјут си. Чекай да правам. Аз тоа нјут. На мјут е се. Ала, ебе, добро се. Како вид на тренинг треба се да? Тренинг за хипертрофија. И што значи тој тренинг за хипертрофија? По повеќе повторување да се прави со, да речам, со средна или со помала килажа. Рецепт ми треба. Точно. Колка број на повторување, колкава килажа. Дали ќе даеш бројка на килажа? Од 8 до 12 повторувања килажа. Не се играј со бројка. Има едно општо правило за килажата. Не ми текнува. Ај, што мислиш? Колкава килажа? Може јас? Андреј? Андреј? Многу едноставно. Епа, како ќе направиш ако сакаш да му даеш на некој да работи од 8 до 12 повторувања и ти му даваш 50 килограми, мислиш дека е добро и он крева 20 повторувања. Значи, колку килограми треба да му дадеш? Ајде, Ариан, кажи. Епа, вака се. Од one repetition max, одземаме, ајде сега да земам пример. Bench, ајде, кажи ги процентите, ајде, готово. Да, бенч прес ќе земам, ајде. Некој ако подигнувал на one repetition max 100 килограми, значи за хипертрофија ќе му треба во проценти од прилика 70-80% од. Е сега повторувањата се тие 7 до 11, 8 до 12, се нема се до точни бројки, ама од прилика со процентот е тој. Добро. Сега заглавивме во друго. Што е one repetition maximum? Иван? Најголема килажа што може да дигнеме за едно повторување.
Добре. Или имаш уште едно златно правило, кој што вели, ако не сакаш да го тестираш колку можеш максимум да крене, пробај нека так. Проба, ке му надава, ке надаваш тежина, за да може да ја, да ја дигне до отказ, ама да не биде повеќе од 12 пати. И тога си играме со таа тежина. Значи, до отказ, точно и овариан што го кажа, апсолутно. Значи, може на тој начин да се работи. Поедноставниот начин е да не ги изложуваме на тестирање за големи килажи. И пошто можем да се случи дека... Да, да може се случи повредица во тоа, да. Точно, да, вака му даваме. Колку е направиш 15? Ха, зголемим му следната серија. Колку е направиш 7? Оп, чекај, намалиме малку. Да. Значи, си играме во тој момент и во поентата е дека треба да се работат вежбите до отказ. Добро, да се вратам на тема. Вие ќе треба да одработите семинарска работа и другите колеги кои што го слушаат овој предмет. Има некој што е на насока фитнес и бодибилдинг? Јас сум професор. Добро, имаме комуницирано за теорија и методика. Да, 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 да. Исто семинарски имам направено две. И супер и за техника и тактика, така? Да, да, да. Океј, оценки има за мене? Да, да. Океј, значи средени сме, добро. Имаше некој проблем со пријава, мислам, во јунска сесија, ама... Значи, сега овој дел, бидејќи ги имате информациите генерално како се трансформираат моторичките способности, оставам на вас во ваше време, ќе договориме кога, вие тројца ќе кажете кога и тоа ќе зависи, ќе биде и за другите колеги, бидејќи не се вклучија никој од нив, да изведете еден вид на, не еден вид, туку да направите една семинарска работа и тоа конкретно ќе биде на, пример, еве идеја за теми. Имате појави и развој на современи тенденции на фитнес. Па, например, може историја да се опфати каде почнува фитнесот и што се случувало со него, некој златен период на развој, што се случува денеска и така натаму. Значи, ни треба баш буквално студирање или истражување. Фитнес и современо живење, операционализација на истражување, значи, што се може да се истражува во фитнесот, компоненти на фитнесот, кои што се некоја силова издржливост, некоја обшта издржливост, повторност, тука за моторички способности зборуваме, некоја агилити, ако се работа, тоа ми е фитнесни превари, кои што се, нели, со перформанс, некој на сцена. И сега не ги читам темиве, генерално ви се познати и така се одбрани за да бидат близки до антропомоторика, за да не лутаме многу. Повторно појави развој само на бодибилдинг, теории на мускулен раст. Ова некој овде ми се уфрлува со ми бришол теми најверојатно затоа што е ископирано од колегите од прва година, ама не знаат да работат со Google документи и ми ги менуваат попара ми го прават документот. Како и да е. Значи, овој линк ќе ви го дадам, го имате, можете да се одберете било што, запишете се каде што мислите дека треба да се запишете во која група. Гледайте ако можете да направите сами индивидуално, ако сакате да се споите со некој максимум двајца, може и тоа, не е никаков проблем. Ако имате идеја за некоја друга тема, тука чекам, имам само дали ги има, да, кросфит ми се уфрлија како нови теми, калистеникс, фитнес ке повозрастна група на луѓе, да, фитнеска лица за попреченост. Ова е од пред една година неколку нови теми има колегите интерес и нормално ги уфрливме. Зошто не? Дали треба да е динамична наставата и каде што има интерес, тој таа тема да се обработува. И затоа сега ви оставам на вас да направите семинарска работа. Семинарската работа значи дека ќе користите материјали било какви. Јас ќе ви оставам материјали, некои слични што ги оставав и минатата година, некој вид на книги, кои што можете да ги искористите и генерално се, ај од овде, ќе ги земам. Ова е трет семестар, ова е YouTube, не ми треба. Например, има некои, што ја, не знам, материјали, ајде, супер. Например, има, еве ги, ова е 2016 година се извадене од Интернационалната фитнес и бодибилдинг федерација, каде што има колку видови на превари имаат, значи за машки, за женски, за деца и слично. Па може би некого ќе го интересира од овие теми, например, да направи фитнес на превари, да изанализира што се случува, која е разлика меѓу нив. Обично студенти да сакаат да пишуваат историја, исхрана, и не им правам проблеми, ќе се напишат по едно 7-8 обде во една
нели, во едно поле. Ама мислам да им дозволувам повеќе од двајца да бидат, но вас ве мотивирам, бидејќи имате информации, да пробате да истражите некоја друга тема која што би ве интересирала. Што има друго овде? Има некои интересни книги кои што се... Да, баш за силов тренинг. Значи, овие линкови се ќе ви бидат доставени. Има... Че има Human Kinetics, овие ви ги имам дадено, мислам, минатата година, ама повторно ќе ви ги оставам како... ќе ви ги оставам за разгледување. Ви ги искористите. Значи, оставам под број 4 материјали и книги. Има некои книги за исхрана, енциклопедија на вежби. Ова е интересно списание, нашето списание на Факултет за физичко образование, спорт и здравје. Мислам дека го знаете. Ако не, доколку не го знаете, тогаш можете... Ова е... Имате информација за ова списание? Не. Не, супер. Чедиме, кондиција. Овде е вика број кондиција 2020 година, па ова е наша колешка Нета. Па има интересни теми, на пример историја, еве читам сега историја европска одлука за часот по физичко, како да препознаете талентиран боксер, зонска формација, методика, вежби за силу во фудбал. Сега јас пишувам. Има интересни теми. Значи можете да ги искористите и ова информација од овде периодично два пати годишно се објавуваат овие списанија и ги има буквално на овој линк. Целиот документ ќе ви го пратам на како линк на Facebook, значи се ова што го пишувам овде ќе ви го пратам како линк на Facebook и ќе ги имате, чувајте си ги, букмарк ставете си или било како. Важно. Важно добри информации има во конкретно во овие списанија, затоа што се објавуваат добри трудови. Чека да видиме овде што има нешто интересно. Планирање на микроциклус. Супер. Изгледа, пак јас сум пишувал нешто. Овој дел основи на периодизација во кошарка. Одлично. И јас ги немам видено. Процесна селекција млади фудбалери. И така натаму. Значи, ова списание е стручно списание, стручно научно за потребите на колегите кои што не планираат многу да се обридуваат во и да читаат научни истражувачки трудови, повеќе стручни трудови. Значи, ќе го имате како опција да разгледате и ќе да имам нешто друго што има овде. Супер. Следното е техничкиот дел. Техничкиот дел за основање на семинарска работа, најверојатно сте работеле, имате, мислам дека оваа година имате методологија на истражување со статистика, така? Да, професор. Да. Од супер. Тогаш ќе ги искористите професорот Ѓорѓи, добри насоки дава, одлични насоки. Ќе ги искористите информациите доколку сте стасале до тие теми како се оформува еден текст. Нешто имам кратко ставено тука, тоа значи дека нели треба да биде Word правиме генерално, може во Illustrator да се работи, pardon, во InDesign или нешто друго, ама генерално користиме Word или Mac ако користи некој па таму има некој Notes. A4 формација, да не ги редам работиве, ќе се проверите, најверојатно имате информација за ова, ве молам, почитувајте го овој дел, затоа што покрај тоа што треба да берете тема и да истражувате за темата која што вас ви интересира, исто така, особено внимание ќе посветам при оценка на семинарската работа на техничкиот дел, затоа што веќе ги имате информации. Знаете, втора година сте, знаете како се, со кои теми се соочуваме. Сега е поентата тоа да го ставиме во една рамка од техничко редување и нормално сите информации што ќе ги собирате од интернет, молам да бидат филтрирани од вас. Значи, таму ако пишува дека корона не постои, најверојатно нема да верувате на тоа. Се зборувам дали во контекст на нашите работи. Многу медиумите се сеачени информации, тоа е супер, но ваша работа е да ги филтрирате. Втора многу битна работа е не користите Google Translate. Значи, Google Translate не е воопшто, мислам, не треба да зборуваме за него. Тоа е исто како за рамна земја да зборувам. Не, нема муаве тука. Google Translate не. Со ваши зборови прераскажете тоа што сакате го кажете. Затоа што Google Translate се препознава. Особено некој што прегледува семинарски работи, генерално ги црпат студентите информациите од првите вебсайтови, например, ке искуцеш тука, што ке искуцеш, плиометрија.
Пардон. Имаме трик тренинг. И сега овде не ни гледам, отвара првиот блок. Ей, супер, ајде, идам. Копи, пейст. Кај ми е тука Google Translate. Так, од оваа страна имаш. Одлично, го собирам целото. За две минути правам семинарска работа. Значи, така, не е окей. Нема логика во тоа. Прво не сум ни видел што пишувам. Минатата година се убедував со еден пар од колега и колешка. Па преку 30 мейлови променивме. И на крај ми викаат, професор, упорен сте. Поупорен сум, ги читам семинарските. Идејата е да се добие, мислам, некаква обука да добиете. Значи, со своји зборови користите се што планирате да користите. Може би ке најдете некои нови теории кои што може да ги одбраните и да кажете дека да, ова го постои тамо и тамо. И супер, тоа е целта што треба да обработиме. Исто така, направам ше на шер. Исто така, овде нешто пишува. Да, користите APA стандард за цитирање. И многу интересен дел е, секогаш студентите грешат на тој дел, каде што, например, како би требало да изгледа една семинарска работа. Една семинарска работа, и ова ќе го имате како пример. Менитот, се извинам, морам да го мрднам, менитот од зумот му го комплицирам. Насловна страна, сите овие работи најверојатно ги знаете. Содржина на текстот, вовет, главен дел и заклучок. Океј. Значи тие се тие три компоненти кои што треба да бидат, од кои што треба да биде составена семинарската работа. Што ќе ставите внатре? Ако нешто не е океј, ќе враќам назад, ќе се коригираме, генерално ќе биде океј, имам такво чувство. Последниот дел, четвртиот дел, значи дали ќе користите ваши слики, дали ќе крајате од интернет, гледајте. Копирајцот е многу битна работа и добро да се учиме да не користиме многу од интернет, но тоа е тоа. Се во моментот не се задржувам. Една од битните работи е начинот на цитирање. Океј. Значи, начин на цитирање, која се цитира книга, се цитира по APA стандард, затоа го наведов овој дел овде. Ако сакате од тука можете да излезете и да отидете, ајде да видам дали ќе ме однесе. Треба да функционира. Како се цитираат некои работи? На пример, како се цитираат еве референци, basic principle of reference, како се вметнуваат натре и слично. Но држате се до citation, кај ми е citation, негде го видов. Некој еве интересна информација, например, сакате да најдете некој труд, да најдете информации преку трудови, тога слободно користете го Google Scholar. Google Scholar ги обединува генерално сите така многу истражувачи. Чека да видим што ќе јави овде. Неќе да е ова, со кај јас сум јас. Да, има повеќе трудови овде кои што се, во кои што имам учествено. Но, сакам да кажам, ако нешто ви интересира, например, ви интересира, е вака ќе опребараме, ви интересира некој труд кој што е пишуван на овој начин, и сега зашто не го давам, this page is safe. Добро. Сакам да ви покажам како може да се цитира еден труд. Добро, ај ќе го покажем от тук. Значи, наоѓате, ајде нека биде плиометрија пак. Плиометрик тренинг ќе бараме у Google Scholar, да не биде по Владимир Уксанович. Оп, еве го шеа. Него го имам јас цитирано. Мислам дека јадам си со оваа книгата. И сега отварам. Интересно, има и PDF цел, абстракт. Ова се научни истражувачки трудови, ама повторно го задржуваат целта. Вие абстракт не мора да пишувате, семинарска работа, ако сакате, можете абстракт, тој кој што ќе пише, нека прочита што значи абстракт. Имате вовет, воведен дел, главен дел што е како е работено за плиометрија. Имате завршен дел или заклучок, треба да е conclusion негде. Practical application го ставили они, но ми требало и conclusion негде да има.
Добро, discussion и practical application и на крајот има референци или цитирање. Никаде нема цитирање од типот на ќе морам сега вака да го направам ова. Никаде нема цитирање од типот на не е битно чиве семинарската. Така, значи ова не е цитирање. Ова се линкови копи-пейст повторно. Има ВАПА стандард како се цитира или на Google. Можете да отчукате, например, how to cite website. Така више. И супер, how to cite website. Значи, прво се става авторот или организацијата која што стои позади вебсайтот, која година е. Во италик се става насловот, па после се става дали некој го спонзорира сајтот и така натаму. Постојат неколку студенти, ама еве по АПА стандард како се цитира сајт. Значи, генерално за истите работи изборуваме. Така да, она предходно што го кажав, во овој дел, ова не се важи воопшто и за ова се враќаме нас. Значи, ова е некоја техничка работа која што би требало да ја завршите. Не ги читаме и мињата, сега нема потреба. Вратена е на корекција и слично. Но, молам, значи, тој последниот дел завршите го како што треба. И сега, ако сакате вистински да цитирате нешто, тогаш Google Scholar ви помага, па тука имате, например, сайт, кој гледате, кај да сум, сайт, и вика, сакаш по АПА стандард да цитираш, сакаш по Чикаго стандард, сакаш по Харвард стандард, сакаш по Ванкувер. Ние генерално го користиме АПА стандард. Е, тука можеш да направиш копи, и тукаш можеш да направиш пейст некаде во Word документ или каде ќе биде тоа, каде што ќе работите на него. Океј. Значи, Google Scholar е супер информација која што можете да ја користите за цитирање, но и за наоѓање на информации кои што се поврзани со научно-истражувачки активности. Ако почнете што сега да ги читате, уште подобро, тогаш ќе можете да многу порано да влезете во научно-истражувачкиот сегмент. И има уште еден дел каде што се вика ResearchGate. Ова ги обединува 80-90% од сите истражувачи во цел свет. Али, вака ќе му направиме. ResearchGate. Овде па интересно е што можете, доколку имате акаунт, можете да се... Можете да ги добивате трудовите со едноставно побарување од, например, од Павло Васкес и он дозволува трудот да се симне, пак и му го симнеме трудот, со секој симнување на трудот, се бројат некои поени тамо, па добивате некои вакви поени и така натаму може да разгледате по истражувачи, по туѓе што објавуваат, не мора се истражувачи, значи по имена на автори, може да барате по имена на трудови. Конкретно овде мислам дека јас ги имам сите трудови ставено, би требало да се. Да, ги имам. Имате ли прашања? Значи, повеќе обрна внимание на техничкиот дел. Има ли некој прашање? Да сватам дека немате прашања. Не. Океј. Дали е јасно? Е, професоре, ми е јасно. Само сакам да прашам околу рокот до кога треба да се достават семинарските. Тоа да се договориме се. Одлично. Ај, ова ми комплицира. Ај, уште еднаш трет изборен, овде се сите насоки. Овде ви давам некој пример за цитат исто така. Лош пример за цитирање, добро. Ева го овој дел. До кога сакате? Кажете до кога сакате. Јануари. Треба за испитна сесија да ги имам. На испитна сесија, добро. Добро, професор. Например. Може вака. До 10 јануари да ги имате, до 15 да ги прегледам и да организирам испит негде 20 и некој тамо јануари.
Сега пишувавте нешто, професор, во екранот, пошто ви е скринот. А, пардон. Уф, да. Извини. Да, пишував. Добро. Добро. Окей. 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 Мислам, кажете вие, ако сакате по друг термин, се едно. На... Мислам, нека малко ќе видите од ваша генерација, така да... Не е проблем. Сега на некој ќе му одговорам веднаш, а некој не можам веднаш да одговорам. На овие што се од прва година, имам некои колеги овде кои што не можам да им одговорам, затоа што не можам да стасам. Но, ќе гледам да, значи, ми требаат семинарските да бидат најдосна 5 до 10 дена пред да се реализира испитот. И сега, добро е да ставиме, ај ке ставиме, да, 10 јануари нека биде, па до 15, најверојатно ќе го изреализирам испитот. Океј. Добро, професор. Дали имате некое прашање во однос на овој дел сега каде што објаснував? Значи, за темиве не ги поминувам, пробајте сами да, да најдете нешто, тоа се вика студирање. Повеќето од темите се поминати околу 60-70% сигурно. Другото е, доколку нешто не е поминато или во некој од темите, треба да влезете вие. И целта ми е да не наметнувам јас како што беше на антропоматорика, туку вие сами да истражувате. Океј? Okay. Да. Добро, супер. Како што кажав, многу полесно ќе се разбереме. Но туку со прва година, тие се нови малку, па не знаат, немаат слушано ни антропоматорика. Имате ли некое прашање? Не. Одлично, јас би завршил тоа беше. Ќе ги пуштам видеова со линковите на Facebook. Па можете да искористите. Океј, како чекам сега малку.